Не, бе, па ти не се за мене. Кај си? Очекувам дека граѓаните ќе излезат и масовно ќе кажат своето мислење, што мислат по однос на договорот Преспански, по однос на влегувањето и интеграцијата во евроатлантските институции на Република Македонија. Сметам дека во овие моменти, без разлика дали сме на централно ниво политичари или на локално, најодговорно е сите да излеземе и да го кажеме нашето мислење по однос на договорот, доколку сакаме нашата држава да просперира и да оди напред. Смета дека има доволен цензус за Сметам дека цензусот може да се исполни, сѐ уште е рано во текот на денот. Како што гледаме, пред сѐ во нашата општина, бројките и излезеноста се добри, нормални за текот на денот, така да сметам дека возможно е да се исполни. Доколку не биде исполнет цензус? Доколку не биде, тука нормално, како што кажа и премиерот, дека институциите ќе си ја превземат одговорноста, но да почекаме да заврши денот, да почекаме да се пребројат и гласовите, да видиме и волјата на народ, дали се за или против и колку од вкупниот број на гласачи ќе излезат, за да може да донесеме правилен заклучок како треба да се движи нашата држава.